Поради неможноста породувањето кај крупниот добиток да се одвива на природен начин, ветеринарите често го практикуваат така наречениот царски рез. Истиот се реализира кога габаритот на телото е поголем од карлицата на неговата мајка, потем случај на мртов плод или свртување на матката од својата природна положба. Царскиот рез се изведува на два начина, и тоа. Царскиот рез кај говедата може да се прави во стоечка положба и во лежечка положба. Обично, кога имаме стоечка положба на царски рез, се употребува епидурална анестезија и локална анестезија, додека кога животното е легнато, тогаш имаме една општа анестезија. Важно е, подвлекуваат ветеринарите, секој од нив потребно е да биде добар и анестезиолог и будно да ја следи состојбата со дадената анестезија. Кај говедата карактеристично е тоа што треба да се обрне големо внимание во оперативниот период. Грижата е голема, многу често 5 до 6 дена се прави антибиотска терапија, исто така се става и инфузија. Советот на ветеринарите до сточарите е будно да се следи бребеноста кај стоката, редовноста во контакт со ветеринарната служба да не се прекинува, се со цел за евентуална навремена лекарска интервенција кај бремените животни.